Почитувам председателе, почитувани колеги пратеници, че согласно одлуката за основање на анкетна комисија за скандалот со фабриката за фалсификување на лични карти, пасоши, афери и други документи, објавена во службениот вестник на Република Македонија број 231/2015. Значи, во член 3 утврдено дека анкетната комисија се состои од 16 члена, од кои 8 члена предложени од ВМРО-ДПМНЕ, 4 члена предложени од Социјалдемократскиот сојуз, 2 члена предложени од ДУИ, 1 член предложен од ДПА и 1 член од редот на независни пратеници. Согласно таа одлука, као председател на комисијата за прашање на изборите и именувањата, упатив допис до пратеничките групи да достават предлози за оформување на ова анкетна комисија и врз основа на предлозите кои што беа стигнати од партиите, изготвивме предлог одлука за состав на анкетната комисија. Би сакал да напоменам дека предлози доставија ВМРО-ДПМНЕ, ДУИ, ДПА и како независна пратеничка Солза Грчева е предложена, додека предлози од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија не беа пристигнати, така да оставени се 4 празни места за нивни предлози. Во моментот кога Социјалдемократскиот сојуз ќе достави предлог, како председател на комисијата за прашање на изборите и именувањата, ќе закажам седница и ќе биде тие предлози вметнати во составот на комисијата. Благодарам. Благодарам. Господин Ковачевски, Васко има реплика. Поле. Благодарам. Почитувани колеги пратеници, почитувана јавност, владеачката ВМРО-ДПМНЕ со можноста да го искористи мнозинството на гласови во овој состав на собрание, сака да формира нова анкетна комисија, или подобро кажано контраанкетна комисија на комисијата која што е веќе формирана согласно Паржинскиот договор кој што го имаат подпишано 4 најголеми партии, и анкетна комисија која што треба да го расчисти случајот со прислушкувањето, афера која произлезе од објавувањето на документите од вистината за Македонија, која што ја започна председателот Заев, а потоа и останатите членови на раководството на Социјалдемократскиот сојуз преку пресконференции, преку јавни објави на сите документи и доказни материјали. Во изминатиот период анкетната комисија за поврзана со прислушкувањето, која што ја води председателот СДСМ, колегата Петре Шилегов, пробавме некако на некој начин, јас како член и моите колеги од опозицијата, да на таа анкетна комисија ги утврдиме фактите кои произлегуваат од доказните материјали. Меѓутоа и во таа анкетна комисија наидовме на минирање од страна на членовите на ВМРО-ДПМНЕ кои што сте мнозинство во истата комисија. На таа комисија бевме сведоци дека повиканите сведоци во аферата за прислушкување, почнувајќи од Никола Груевски, премиерот, министерот Ставревски, останатите. Господине Ковачевски, имате реплика, најпрво побара истите седници да бидат затворени, а потоа и не доаѓа на истите седници. Она што сакам да окажам во врска со дискусијата која имаше колегата Зоран Илиовски е дека формирањето на ова анкетна комисија е уште еден обид да се дефокусира јавноста од вистината која што ние од опозицијата упорно кажуваме во изминатите година и половина. Со ова анкетна комисија сака ВМРО-ДПМНЕ пред се нивниот лидер Никола Груевски и поранешната министерка Гордана Јанкуловска и поранешниот директор на Државата за безбедност и контраразузнавање Сашо Мјалков треба да се исперат од она што правеа во изминатите неколку години, од она што го фалсификуваа по нивна наредба вработените во Министерството за внатрешни работи, од она што го користеа дел од граѓаните на пустост да гласаат онаму каде што не може да гласат и со тоа имавме фалсификувани избори. Господин Илиевски, Зоран има контрреплика.
Благодарам, председателе. Почитувам колега, дали не е факт дека е откриена фабрика за илегално печатање на документи? Дали е тоа факт? И кој бега сега од вистината? Зошто бегаат од вистината? Зошто бегате од присуство во оваа комисија за да се дознае вистината за тој скандал? Што мешате баби и жаби? Комисијата која што беше сформирана претходно, на кој што председател е член на вашата партија, е задолжена за скандалот со прислушкуваните материјали. Значи нема врска со фалсификуваните документи во фабриката на Чаушот. Значи вие бегате од вистината, вие се плашите од вистината. Дојдете си во комисијата, па ќе разговараме на анкетна комисија околу тој проблем. Благодарам. Благодарам. Процедурално да видиме господин Сугаревски Горан. Повелете. Ви благодарам. Значи, во делот на анкетната комисија ќе се повикам на членот 123 од деловникот, каде што вели: работните тела не можат да имаат истражни и други судски функции. Ова, господин Илиовски, вие што го кажавте претходно, и за Чаушот и за сите, има други органи во оваа држава кои што може да го расчистуваат. Собранието и анкетните комисии во ова собрание, вклучително и онаа која што е основана, утврдува политичка одговорност на избрани функционери. Ако мислите вие дека на тој начин треба да ја водиме дебатата, поврзана со сите други кои што не се политички функционери, нема проблем. Значи, на било кој начин. Меѓутоа, сакам да повикам на деловник, членот 123, ако сте го виделе во деловникот, ова собрание нема мандат. Благодарам. Ни за истражни, ни за судски функции. Благодарам. Благодарам. Се довиете процедурално, само пријавете се на другата страна. Вака, колеги, да видиме коректни. Значи, ова што го кажа господин Сугаревски Горан, но понатаму и за другите. Сега расправаме за персоналниот состав. За самата одлука при формирањето на ова анкетна комисија, може да се јавите сите и да расправате дали е добра, кои одредби треба да се променат, све. Ние изгласаме, пред Нова година изгласаме. Изгледа тоа не беше пожелба многу да се работи, и изгласаме одлуката и сега ние мораме да постапиме согласно таа одлука што изгласаме за персоналниот состав. Не расправаме овдека сега по самата одлука надлежноста на таа анкетна комисија, што треба да направи. Ние сега расправаме по персоналниот состав произлезен од комисијата за избор и именување. И ве молам понатаму да расправаме баш за таа тема што е, тоа за персоналниот состав, за имењата што од пратениците треба да пополнат анкетната комисија. Ако стриктно се придржуваме по деловникот, така господин Сугаревски Горан излезе, го држеше деловникот, враца и понатаму замолам сите пратеници, баш по тој деловник што господин Сугаревски Горан го држеше и одредбите од деловникот да дискутира. Еве, првиот е следен, после му овие процедурални, господин Мисовски Горан. Повелете. Благодарам. Почитувани граѓани, колеги пратеници, господине председател на најнетранспарентен председател на Комисијата за избор и именување, Зоран Илиовски. Колеги пратеници, 9 години сум пратеник во ова собрание, поминав 3 или 4 анкетни комисии и морам да признам, почитувани граѓани, пратеничката група на ВМРО ДПМН се надмина себе си. Во глупоста и во будалаштината. Да формираш контраанкетна комисија на веќе постоечка анкетна комисија, која што е согласно Пржинскиот договор, е повеќе од будалаштина. Две се причини за формирање на контраанкетната комисија. Прво, Никола Груевски 2 пати на Сител телевизија јавно изјави дека од него лично би било големо или најголемо велепредавство ако ја напушти функцијата премиер на Република Македонија. Тоа ќе се случи, почитувани граѓани, особено после оваа посета во Вашингтон, се повеќе известно одењето на Груевски. На вашето членство, колеги пратеници од ВМРО ДПМН, потребна му е забава. Овој чин мора да го покриете некако. Измислувате некаква афера Чаушгейт. Па поголем Чауш Никола Груевски и тоа друштво околу него не постои. Втората причина, зошто формирате ваква
контра анкетна комисија, за да се прикријат вистинските фалсификатори. Тоа и му е кажано на Никола Груевски во Вашингтон. Значи, вистинските фалсификатори се во Министерството за внатрешни работи. Фалсификатот е извршен по налог на Никола Груевски, заедно со Милјана Киевски, спроведено од Гордана Јанкуловска, тогаш е министер за внатрешни работи, со поединци во Министерството за внатрешни работи, секоја чест на поединците професионалци во Министерството за внатрешни работи. Читувани колеги пратеници, читувани граѓани, анкетната комисија согласно Пршинскиот договор функционираше. Се до оној момент кога Никола Груевски и врвот на ВМРО-ДПМН одлучи да ја затвори. Зошто? Кризата политичка во Република Македонија можевме да ја расчистиме со само еден одговор на Никола Груевски. Дали гласот во прислушкуваните разговори е негов? Дали гласот на Зоран Ставревски е негов? Дали гласот на Сашо Мјалков, на Гордана Јанкуловска, на Антонио Милошевски, на Силвана Бонова се нивни? На сведочењето кое што побара сам да биде на затворена седница, говорам за Никола Груевски, овој скандал со прислушкувањето во Република Македонија веднаш ќе го расчисти. Сакам, колеги и пратеници, да ве подсетам на еден факт, на еден момент, кој што вие вака успешно неколку месеци го оставате под тепи. Зошто говорам за гласот на Никола Груевски? Веднаш ќе расчистиме кризата. Ал Джазира побара од германската лабораторија Том Банс. Се извинувам, председателя, може ли да... Дискутирате. Имате услови како сакате. Подобри услови од ова Ал Джазира побара од германската лабораторија Том Баланс да направи вештачење на гласот на дел од снимените материјали или поточно на гласот на Никола Груевски. Во спорниот разговор помеѓу Груевски и Јанакиевски, каде што договараат провизија од кинеската компанија која гради автопатишта во Македонија, аудиостручњакот Фабијан Шерер, ве молам погледате на интернет за кој човек се работи, анализирал дел од аудиоснимките. По 7-часовна експертиза дошол до заклучок. Го знаете прилогот, многу добро го гледавте вие во ВМРО-ДПМН. Моето мислење е дека се работи за оригинал. Тоа се негови зборови. Не можете да бидете сигурни 100%, но 99% јас сум сигурен, вели овој аудиостручњак. Се работи за оригинална снимка, некои силни факти упатуваат на тоа. Го цитирам Шерер. Имаме 2 аудиоканали, тоа е многу тешко да се лажира. Растојањето на доцењето од едниот канал спрема другиот се секогаш исти. Кога би се монтирало, доцнењето би се менувало и мислам дека овој дел дефинитивно е оригинален. И тука завршува. Експертот смета дека овој вид на разговор тешко може да се лажира. Потврдувам уште еднаш, го цитирам овој аудио стручњак. Тешко може да се лажира се ова кое што беше објавено од страна на опозицијата. Почитувани граѓани, зошто на ВМРО им е потребна контраанкетна комисија? За да се сокрие вистината за штабот на МВР или ВМРО во Министерството за внатрешни работи. Ја цитирам Гордана Јанкуловска. Ние си имаме 2 штаба, еден штаб кај мене на Спрат, тој е месен комитет на ВМРО, и уште еден штаб, онај официјалниот, каде што ги носам амбасадорите да проверат или да видат дека се тече во најдобар ред. Им треба на ВМРО-ДПМН забава за членството на ВМРО-ДПМН со нова контраанкетна комисија, за да ја покријат вистината за притисокот на раководството на ВМРО-ДПМН врз поп иконата покојниот Тоше Проевски. Цитирам, Милјана Киевски вели, овие од Тоше семејството се против нас. Шо правиме? Да му избркаме таа од работа, ако не и да не му даваме повеќе 3000 евра.
контраанкетна комисија за забава на членството на ВМРО-ДПМН е да се сокрие и вистината за сликата на Никола Груевски, што човекот прв ја нападна општина Центар. Контраанкетна комисија за забава на членството на ВМРО-ДПМН им е потребно за да се покрие една друга вистина, за друг начин на владење на ВМРО-ДПМН или класичните притисоци на ВМРО-ДПМН кон јавната и државна администрација за обезбедување на гласови за ВМРО-ДПМН. Во бомбата 12, во разговор со Гордана Јанкуловска, министерот Зоран Старевски и се жали, вели: види овој Копилјов од кај мене, што ти кажа во апелационен суд, што аплицираше во апелационен суд, тера Инает, него повлекува моето барање. Не се покорува, ме изневерува. Право да ти кажам, сакам тоа да му го загорчам животот. Штом сака сила да покажува, ќе добие удар со чекан. Тоа сакате да го прикриете. Затоа јавно му ги поставивме прашањата на Зоран Ставревски. И тој исто побара анкетната комисија да биде затворена. Некаква афера, Чаушгейт измисливте. Жалам што председателот на оваа анкетна комисија, кој што ќе го изберете, многу брзо, не е тука присутен, ќе ме извини, но ова морам да го кажам. Правам една паралела на будалаштините на ВМРО-ДПМН. Вие со силата на множеството на гласовите можете да донесете формирање на било каква анкетна комисија и на таков начин да го забавувате членството. Еве, господине Илиевски, вас лично ме прашувам, бидејќи не е тука Илија Димовски. Дали ќе поддржите формирање анкетна комисија за одредени активности на веќе сега актуелниот ќе биде председател на оваа анкетна комисија, господинот Илија Димовски. Ова е, почитувани граѓани, дел од пресудата во аферата Шпион. Ако се потрудите, можете да обезбедите. Таа е напишена на 1056 страници и ги открива сите соработници на прво обвинетиот Маријан Ефремов, бивши разузнавач. На 13.5.2009 година, цитирам дел од пресудата, Маријан Ефремов: остваривме средба и контакт со пријателската врска Илија Димовски, актуелен пратеник во Собранието на Република Македонија, од редовите на ВМРО-ДПМН од Велес и близок соработник на Никола Груевски. При што добив информации и сознанија во врска со состојбата во партијата, проблемите во државата и така натака и така натака. Ова е само дел од писмениот извештај на прво обвинетиот во аферата Шпион Маријан Ефремов, создаден на 26.2009 година и испреден до унгарската разузнавачка служба, заведен под кодно име Иле. Во компјутерот на овој господин, прво обвинет Маријан Ефремов, сите извештаи се пронајдени во компјутерите или сателитските снимки кај обвинетиот Маријан Ефремов, а кои биле остварувани во врска со информациите што ги добивал од пратеникот Илија Димовски и ги значувал со шифрата Иле или Снег. Еве ве повикувам јавно да формираме анкетна комисија со работен наслов Илегейт или можеби Сноугейт. Колеги пратеници, ве молам. Ја претходно кажав дека согласно деловникот какви се одредбите, господин Мисовски Горан изгледа намерно тоа не го почитуваше, а највише последно ова ве молам, неправосилни одлуки на суд не е коректно дека одговорници да се цитират. Ево, да видиме коректно. Да видиме коректно. Секој овдека застанува зад говорницата и има заштита со имунитетот и затоа мислам дека тоа злоупотреба не треба да се прави. Господинот Муковски Крстов бара процедурално. Повелете. Благодарам, председателе. Јас во името на колегијалноста пред секако пратеници, прво би сакал да реагирам и до вас, бидејќи колегата Илија Димовски, кој што беше спомнат во неколку наврати, денес не е тука со нас. Оправдано е одсутен денес. Инаку за информација на колегата Мисовски, во Велес после 30 години се случува најубавата работа за градот и за граѓаните на Велес. Прво, не е коректно да го спомнувате колегата Димовски во тој контекст во кој што го спомнавте. Ќе имате прилика во текот на утрешниот ден да го спомнете и да добиете одговор. Меѓутоа, се тоа покажува за
вашето почитување пред се кон нас како пратеници. Благодарам. Благодарам. Колеги пратеници, ве молам. Да видиме коректни, ве молам. Господина Стевананджија Димитар има реплика. Повелете. Благодарам, почитувам председателе. Почитувана македонска јавност, нашиот колега Горан Мисовски е еден од пратениците кој што го оневозможи функционирањето на претходната анкетна комисија. Човекот кој што се уплаши од вистината и не сопра храброст како подпредседател на оваа комисија да се држи до деловникот кој што самиот го изготвуваше и да закаже комисија на која што би ги сослушале оние сведоци кои што тој бомбастично ги најавуваше. Господинот Зоран Заев на неколку пресконференции кажа Мисовски дека радо би дошол на отворена седница, господинот Александар Мирушевски и господинот Палифров. Значи, тој е еден од луѓето кои што го онемозложи функционирањето на претходната комисија. За волја на вистината, последните 3 месеци македонската политичка сцена, посебно опозицијата, ја треси една друга голема афера. Афера наречена фабрика за фалсификување на лични карти, пасоши, афери и други документи. Афера која има меѓународни размери и афера која што мора да биде разрешена. ВМРО ДПМН, ДУИ, ДПА, независните пратеници, како и секогаш досега во собраниската пракса, ја поддржаа иницијативата за формирање на една ваква анкетна комисија. Не е логично политичка партија во рамките на собранието да не сака да се дознае вистината. Не е логично представникот на турската политичка партија да не знае како се изработувале турски пасоши. Не е логично Социјалдемократскиот сојуз да биде борец против вистината. Јас верувам и сум длабоко убеден дека до крајот на денешниот ден дека и Социјалдемократскиот сојуз ќе ја поддржи оваа иницијатива, бидејќи борците за демократија се борат за вистината. Тоа е прво начело. Социјалдемократскиот сојуз е борец за вистината. Борците за демократија се борат против украдените идентитети. Тие се борци за демократија. Борците за демократијата се борат против меѓународен организиран криминал. Социјалдемократскиот сојуз е истакнат борец против криминалот. Борците на демократијата се борат против спрегата на мафијата и партијата. Таа е политичка партија која никогаш немала врска со мафијата. Борците на демократијата не се политички полтрони, подлизурковци и спонзоруши, како што милуваат да не нарекуваат. Тие се луѓе кои што денес ќе соберат храброст и ќе ја поддржат оваа анкетна комисија. Анкетна комисија која што треба да утврди како се украдени 120.000 идентитети, како се направени автоматски 120.000 кривични дела, како се распродаваат 600.000 нелегално стекнати разговори. Денес Социјалдемократскиот сојуз и нивните пратеници ќе дозволат дека тие не сакаат Чауш да биде нивни идол. Тие не сакаат Чаушот и мафијата да ја водат нивната партија. Овие пратеници денес ќе соберат храброст и ќе ја сменат својата и ќе го сменат мислењето пред македонската јавност, дека тие се борци за вистината и дека Македонија заслужува да се открие ова афера. Ме изненадува што денес господинот Горан Мисовски не излезе овдека со друга кореографија, со блуза на вена која што пишува "Јас сум Чауш и јас сум човек, а не сум бројка". Благодарам. Господин Мисовски Горан има контрреплика. Благодарам, колега. Прво, ќе ми дозволите, нема да го спомнам името, бидејќи немам право на процедурална забелешка. Ако добро и внимателно ме следите што говоре, прво се извинив, но бидејќи Трајко Велјановски инсистираше за персоналниот состав, само направив една анализа и обид да споредба да направам со будалаштината која што денес ја измислив, тоа е контраанкетната комисија. Борците за демократија во ВМРО ДПМН не постојат. Затоа имаме специјално јавно обвинителство. Вие имате борци само за кеш. И бидејќи ме прозвавте како подпредседател господин Стевананджија на постојаната анкетна комисија која што е согласно Пржинскиот договор, вие молам внимателно да ме следите, ќе откријам една вистина. Еве како одговараше премиерот Никола Груевски. Стави 6 листа вака и на секој прашање вака правеше господин Стевананджија. И истиот одговор во две реченици не го читаше на сите. Тоа не е суштината на постојањето на оваа анкетна комисија. Тоа е бегање од вистината.
Благодарам, почитуван председателе, почитувани колеги пратеници, почитувана јавност. Би сакала да подсетам на одредени моменти од работата на анкетната комисија за скандалот со прислушувањето, за кое што работа зборуваше пратеникот Мисовски, чие што работење или неработење неиздржано се поврзува со основањето на новата анкетна комисија. Ова, почитувани колеги пратеници, почитувана јавност, е записник од одржаната 4-та седница на анкетната комисија за скандалот со прислушувањето, кој што записник е подпишан од председателот на анкетната комисија, пратеникот Петре Шилегов. Во записникот се вели, цитирам: "На предлог на председателот комисијата го донесе следниот заклучок. Меѓу другото, за овој заклучок гласал и пратеникот Горан Мисовски. Комисијата да достави писма до институциите со кои ќе побара секоја институција која поседува каков било документи и информации поврзани со скандалот со прислушувањето, да ги достави до анкетната комисија најдоцна до 21 декември 2015 година. Работните групи да остварат средба со институциите во деновите од 22 до 24 декември 2015 година, но не подоцна од 31 декември 2015 година." 17-та седница, на 17 декември, оваа седница на анкетната комисија беше прекината без какво било образложение од страна на председателот и се уште немаме одговор, барем соодветен одговор на нашето барање, кое што го испративме за свикување на седница, врз основа на член 9, ставовите 2 и 3 од деловникот за работа на анкетната комисија. Баравме свикување на седница за да се разгледа извештајот за внатрешната контрола на УБК за скандалот со прислушувањето. Ова е еден конструктивен предлог кој што го баравме во насока да се исполни, која што беше побарана на барање на пратениците на ВМРО ДПМН, членови на анкетната комисија. Се уште не е свикана оваа седница и може само да се констатира дека не е логично и не е оправдано, пратеник Мисовски, мешањето на овие две анкетни комисии. Барем вие самиот се пофаливте дека имате искуство во членување на анкетни комисии и можете да донесете логична одлука дека работењето на овие две комисии не е поврзано една со друга. Вие ја блокиравте работата на анкетната комисија поврзана со скандалот со прислушувањето. Ви благодарам. Господин Мисовски, Горан има контрреприка. Колешке Манаскова, анкетната комисија, ова е постојаната, таа што е договорена во Пржин, не може да функционира на начин на кој што вие сака да функционира. Да биде затворена за јавноста, за граѓаните не е слушна за криминалите на Груевски и на неговата дружина. И затоа, колешке Манаскова, на вториот обид да одржиме седница со сведокот Зоран Ставревски, јавно му ги поставивме прашањето. Човекот и покрај јавно поставените прашања побара седница да биде затворена. Прашањата, колешке Манаскова, беа следни: дали, господине Ставревски, во прислушуваните материјали ги препознавате гласовите на Никола Груевски, Гордана Јанкуловска, Милјана Киевски и Сашо Мјалков? Дали знаете за колкав процент на провизија требало да инкасира врвот на ВМРО ДПМН од кинеските кредити? Тоа требаше да го слушнат граѓаните. Затоа таа анкетна комисија има работен наслов. Вие сте гласале, колешке, за оваа анкетна комисија. Има реплика. Анкетна комисија за испитување на скандалот од прислушувањето. Повелете, господине Саздо Павле. Имате реплика. Благодарам, почитуван председателе, почитувани колеги пратеници. Колега Мисовски, јас ќе продолжам онаму каде што вие застанавте. Да сакавте да слушнете одговори на тие прашања, требаше да овозможите сведокот кој што беше повикан на уредно закажан термин, да ги даде одговорите на тие прашања, согласно она одлука која што сите овдека заеднички во ова собрание донесовме. Значи и вие, колеги од Социјалдемократскиот сојуз, и ВМРО ДПМН и ДУИ ДПА,
гласавме за одлука за формирање на таа анкетна комисија. Во самата одлука се дава избор на сведоците што се повикани да одберат дали своите искази ќе ги дадат на затворена или на отворена седница, без никаква расправа, без никакво образложение. Впрочем, тоа и тие го направија. Прв пат, колега Мисовски, да зборувам малку факти, прв пат во историјата на било која анкетна комисија за која што јас сум слушнал досега, не му било возможено на сведок кој што бил повикан на уредно закажана седница да сведочи. Зошто? Затоа што председателот на комисијата така си одлучил по свое видување, ја прекина седницата и не можеме да продолжиме. Второ, затоа што веднаш после Зоран Ставревски, сведок на таа анкетна комисија требаше да биде председателот на Социјалдемократскиот сојуз, господин Зоран Заев, кој што, согласно сите ваши пресконференции и укажувања, требаше да дојде и да даде одговори јавно. Така тој избра, така ви избравте во вашите пресконференции. Значи, факт број 1, Никола Груевски беше повикан, дојде, даде исказ пред анкетната комисија. Факт број 2, на Зоран Ставевски не може да му дојде редот, бидејќи Петар Шилегов така одбрал. Одиме понатаму. Таа анкетна комисија има деловник за работа. Согласно тој деловник за работа, ние како пратеници побаравме да закажете седница. Повторно председателот на анкетната комисија господинот Шилегов, колегата му, тој ќе му кажам и подоцна кога тој ќе зборува, повторно своеволно, надвор од сите правила и прописи, колегата Шилегов не закажува седница. Зошто? Од што се плаши? Зошто се плашите? Нели да дознаеме вистината? Оти колега Мисовски, не може да биде вистината она што вие сте се го креирале, дали ке Чаушот или ке Зоран Заев во штабот на Бихачка. Тоа е вашата вистина, она креираната вистина која што сакате да представите во Република Македонија. Ако сакате реално да дознаеме вистината за се она што се случувало изминатите години во Република Македонија, можеме да го сториме и преку таа анкетна комисија и во рамки на оваа анкетна комисија. Впрочем, вие сте председател на комисија која што треба да врши надзор на спроведувањето на Законот за следни комуникации. Една седница немате закажано ни одржано како председател на ова работно тело во ова собрание. Што понатаму да разговараме? Кој се плаши да дозне вистината? Вие се плашите? ВМРО не, апсолутно не. На нас вистината не оди во прилог. Закажете седница на комисија за надзор, ајде да појдеме во надзор, да утврдиме кој зошто прислушкува во оваа држава. Или се исплашивте можеби од извештајот што го добивте од страна на интернет истрага во правото за безбедност и разузнавање, па сега ќе сторите се што можете да го спасите криминалниот врв на Социјалдемократскиот сојуз, тргнувајќи од нивниот лидер господин Зоран. Благодарам. Господин Сугарески Горан има процедурално. Повелете. Благодарам. Значи мислам дека ова не знам колку наврати сме го повториле како пратеници тука, а тоа е дека се злоупотребува правото на реплика, да се упатуваат забелешки према други пратеници. Претходниот пратеник треба да го знае тоа, подолго време е тука. Значи спомнувањето на председателот Петре Шилегов може кога Петре Шилегов е пријавен и тогаш да реплицира. А спомнување преку друг за реплика мислам дека тотално не е коректно. И тоа претходниот пратеник треба да го знае. И тема на точката, на шестата точка е предлог одлука за избор на председатели, подпредседатели и членови на комисија за скандалот со фабриката за фалсификување лични карти, пасоши, афери и други документи. Тоа е тема. Не е тема за аферата за